Тутунарите по кој знае кој пат добија ветување дека вишокот тутун ќе се откупи, но не по ланската цена како што бараат тие, туку по годинешната од 166 денари за килограм, бидејќи според надлежните квалитетот бил лош. По средбата со министерот, тутунарите добија и ветување дека компаниите ќе ја забрзаат динамиката на откуп, а пунктовите ќе бидат отворени додека не заврши процесот во целост. Ако има потреба, велат, ќе се пролонгирал и рокот за откуп и по февруари. Инаку досега се откупени 40% од реколтата. Доколку фирмите денеска беа спремни да кажат дека ќе го откупат и вишокот на тутун, дека ќе ја зголемат динамиката, јас мислам дека има намера да се реши сите овие проблеми што се досега, затоа што и ние како тутунопроизводители му требаме на компаниите и за наредна година. Динамиката на откуп засега е 700 тони дневно, а колку вишок тутун има, министерот засега не знае. Тој признава дека оваа година е погубна за тутунарите. Ваква лоша сезона по квалитет и заради сите други причини, сепак успеваме да спасиме во делот на и откупот на вишок тутун, но и тоа што се очекуваше најлошото, сепак ние успеавме да изнајдеме еден договор. Незадоволствата се нормални, бидејќи навистина не е ланската просечна цена и нормално дека луѓето што ги очекува ланските пари не можат да ги очекуваат оваа година. Тутунарите во неколку наврати протестираа незадоволни од проценката. Се жалеа дека се изманипулирани од откупувачите, а својот револт го изразија и пред владата. Последен пат пред една недела, кога символично запалија и тутун. Со министерот, кој постојано ја следеше состојбата, имаа повеќе средби, но попусто. Инаку ланската реколта, која важеше за една од досега најдобрите, заврши со откупени 26.000 тони тутун со просечна цена од 220 денари. Според Државниот инспекторат за земјоделство, досега се откупени 8550 тони тутун, а просечната цена е 166,5 денари.